вакцинирани или не, со сертификат или без, Скопско дебар мало синоќа во духот на боемштината раздвижено. Не можат во ресторани и кафеани, но граѓаните најдоа друга алтернатива за дружба и собиранки. Со маси и столови во парки на улица. Повеќето од младите велат не се против вакцини. Дел од нив ја прележале болеста, но со консултација од лекар поради високиот прак на антитела ќе почекаат за вакцинација. За дружба не можат да почекаат. Не сме во кафана затоа што од овој понеделник важат нови рестриктивни мерки кои ги изгласа владата, со кои ние не смееме да седиме во локалите. Ние сме мала група на граѓани кои сите имат прележано, имат развиено добар имунолошки одговор на овој вирус, имат висок број на антитела. Далеку повисок од тие што се вакцинирани со две дози, од моите пријатели блиски кои се вакцинирани слично. Нема да ви смете сакам ќе ве етикетират, па шова ќе се види на телевизија ќе се митува, нема да ви смете да дека ќе ве етикетират како антиваксери, како луѓе кои не сме антиваксери, напротив, тие што немаат прележано ги охрабруваме да се вакцинираат. Но тие што имаат прележано, имаат развиено доволно антитела, не гледаме никаква потреба зашто ви требало, не би смело да седат во локалите и слично. Да, зашто прашувам, пошто во моментот по болници има, знаете самите дека има луѓе заболено од ковид, дека таму лежат поради ковид. И вие сега тука се наоѓате, ќе имате можеби остра реакција од јавноста за ковид. Меѓутоа претпоставувам сте свесни ќе се вакцинирате или сега за сега не планирате да се кажате имаме антитела. Првиот момент кога ќе ме се намалуваат антителата, јас би се вакцинирал. Ја мислам на тоа кога што седат тие позади нас во кафана, туку што може тие што таа напред можеме и ние. Стори сме сите првиќе од нив, на пример имаме другари што се сега во кафана, пред 2 сати имаат примерно прва доза вакцина. Кој што нема на далеко подобар имунитет од нив. Кафеаните и кафулињата со различна посетеност. Едни полупразни, други речиси во полн капацитет, но скоро кај сите одекнуваше контрабасот, виолината и песни кои ја надополнуваа атмосферата со понекоја чаша вино. Додека се движевме по локалите, поразговаравме со дел од гостителите. Новите мерки им го намалиле прометот. Велат не можат да ја утврдат веродостојноста на сертификатот на своите гости, бидејќи тоа не било во нивна надлежност. Извинете пред да ми сертификат за вакцинација, да? Еве, малку избушен пошто постојано го покажуваме цело време. Тоа е ковид мерки, да, така е. Еве ти вака. Ти викаш слабо за резултат на ова? Како резултат, да, оке. Да? Како резултат на ова, да. И па сега види мене малку една работа ме интересира, пошто претпоставувам дека надоаѓаат многу луѓе. Како на пример сега ќе ми извршиш ти валидација на нови сертификат? Како ќе знаеш дека не си неа? Па да, не можам да знам. Доста им прашуваат за тоа и тоа, ама не можам да знам, морам да ви верувам. Ама како ќе им веруваш? На пример само можам да го дам на колега ваша да снима. Да, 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 да. И не можам да не ме пуштиш. Не можам. А лична карта? Бараш? Лична карта не искам да ви побарам, не. Така? Да. Добре, палот. Новите мерки со кои влез може да се обезбеди само со сертификат за вакцинација и потврда за прележана болест. Власта ги правда со аргумент дека ќе придонесат за поголема вакцинација и заштита на колективното здравје.